потреба од страв. Македонија си е декларирана и продолжува да биде транзит земја. И тоа се гледа по статистики и бројки. 2015, 2016 година, пред да се затвори рутата, значи тоа е некаде 9 март 2016 година, во Македонија имало 1600 мигранти. Во моментот во Македонија нема повеќе од 60 во двата транзитни центри и во Центарот за азил. Овие бројки многу кажуваат дека Македонија ниту е атрактивна земја, ниту некој има потреба да остане во државата. Дополнително, стратегијата за бегалци не е стратегија за мигранти. Мигранти и бегалци се сосема различни, или баратели на азил се две, три различни категории. Затоа токму со оваа стратегија ние даваме насока или патоказ е оваа стратегија, не е обврзувачки документ, не е закон со кој што ние ќе изградиме станови, се обврзува државата да изгради станови, ниту пак дека ќе им дадеме државјанства на овие групи на граѓани. Тоа се регулира согласно законските решенија во Македонија, кои што претходно се донесени во 2009 се регулира статусот на овие граѓани, тоа токму во владата на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа е важно да кажеме дека ние со оваа стратегија зборуваме само за оние кои што имаат некаков регулиран статус во државата и баратели на азил, а не за мигранти. Нема потреба од никаков страв и не се градат никакви станови, ниту се подготвуваат кампови. Во Македонија во моментов има само 60 лица кои што се на трите локации.